Гоце, не беше лесно да се премости овој период на коронавирус скоро во комплетниот ростер на екипата и да се игра натпреварувачки ритам. Видовме и во второто полувреме против Кадетен Шафхаузен како тоа се одрази врз екипата. Како е атмосферата внатре по пропуштената можност да се поентира и со каков дух патувате за Германија? Па добро, секако дека коронавирусот остави траг во нашата екипа. Не е лесно да си надвор од тренинжен процес, 10 дена да си надвор од тренинзи. Видовме тоа како се одрази на натпреварот против Шафхаузен. Меѓутоа, атмосферата не се наруши. Продолживме да тренираме напорно овие денови, да ја вратиме малце снагата и да се подобро воиграме за овој натпревар што ни следи во вторник. Никогаш не е лесно да се победи Бундеслигаш на било кој терен и со било кој тим противникот да излезе на мегдан. Дали тоа што притисокот и фаворитската улога е кај Райн-Некар Левен, а вие сте растеретени, може да биде дополнителен плус? Па добро, секако, Райн-Некар Левен е фаворит во нашата група. Не е лесно да се игра против нив, поготово на тие се на домашен терен. Нема што да загубиме. Одиме таму да играме еден добар натпревар, европски ракомет, каде што нема што да загубиме, само може да добиеме, да се воиграме за следните натпревари кои што не чекаат понатаму.